Секоја година, еве и оваа година, правиме една кратка анкета низ неколку града во нашата мила Македонија и ги прашуваме оние вообичаени прашања, што мислат за струмичкиот карнавал и така натаму. Значи, анкетата е токму за струмичкиот карнавал. Благодарам. Значи, анкетата е за струмичкиот карнавал, што мислат за струмичкиот карнавал, дали ќе дојдат оваа година на струмичкиот карнавал луѓето од останатите градови, како што е, на пример, еве, Радовиш, Штип, Велес, Скопје и така натаму. Па еве да прашаме и некој од... Се срамуваат, имаат трема пред камера, тоа е вообичаено. Инаку тоа е една позната маска која што постојано е присутна на нашите карнавали. Не знам од кој град поточно беа. Се надевам дека има некој храбар да го прашаме или? Ајде, камера, камера. Каде е црната овца? За жал не успеавме да дојдеме ниту до една индивидуа од овие маскираните. Се надевам дека ќе сретнеме немаскирани лица кои што ќе го кажат вистинското мислење за струмичкиот карнавал и дали ќе дојдат, дали го почитуваат и искрено дали ја сакаат Струмица. Беше ли лани на карнавали? Как може да не бидам? И како си помина? Од убаво поубаво. Еве да прашаме некои од радовишаните. Си бил ли досега на струмичкиот карнавал? Да, да, секоја година. И како си поминуваш? Па, чест ми е да бидам дел од таа претстава таму што се одвива. Значи, од тие маски ќе се маскираме и одиме на забава. Секоја година се маскираш? Секоја година, да. И што имаш во план оваа година да бидеш? Оваа година ќе правиме уникат маска. Каков е тој уникат? Само не питај. Нешто во врска со Титаник. Со Титаник? Да. Да не потонете како Титаник. Не, нема да има. Ќе потонете од алкохол. Е, така, да. Супер, супер, фала. А си бил ли до сега? Да, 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 како не? Това испуштали се. И какви ти се доживувањата од струмичкиот карнавал? О, екстра, екстра, дури сеќавам се една година кога играх на Шанко со стриптизерката, се облечеме гол. Си бил ли на струмичкиот карнавал? Да, да, секоја година. И какви ти се доживувањата од истиот? Екстра. Многу женски има, девојки. Струмичанките се убави моми, не? Екстра, екстра, екстра. Се маскираш, се маскираш? Нормално. Оваа година во што ќе се маскираш? Ева, за оваа година не сум размислувал. Здраво, дечки. Здраво, ајде некој друг ако сакаш, молим. Оти, брат? Јас сум расположен, бе. Бега натаму. За карнавал, кратко само. Може, ајде. За Струмица, си бил ли на струмичкиот карнавал? Бега натаму. Фала, фала, брат. Добро. Ќе бидете во Струмица, струмички карнавал? Да. Што ќе бидете маскирани? Придружба на група Газели ќе бидеме. А, во некоја група тука од Радовиш? Да, балетска Газели се група. вика маската? А Не, групата? Газели се вика балетското студио. Баше? За? Сте биле во Струмица, струмичкиот карнавал? Да, многу пати. Колку пати сте биле досега? Па, многу, можеби 5-6 години веќе уназад. Аха, а ќе бидете оваа година? Сигурно, рачно. Да, ќе се маскирате нешто? Не, обично не се маскирам. Така доаѓате, сами или со друштво? Со друштво, со другари, со било што. Важно се. Се надевам дека ќе продолжи така да правите и понатаму. Ве очекуваме оваа година. Благодарам. Како сте? Добро. Добро да кажеме. Шом се Сте биле во Струмица? Молим? Сега во брзо време сте биле во Струмица? Не. Не сте биле? Не. За карнавалот сте доаѓале некогаш? Доаѓах јас еднаш. Вие сте биле во Струмица само еднаш? Еднаш. Зошто само еднаш? Па така се случи времето, идеме еднашка. Тоа е било која година? Е, не памнам, одамна. И какво мислење имате ко тоа што го видовте таму? Тоа е добро за младите. Да не живеат младите друг. Зошто само за младите? Мислам дека и повозрасните можат да уживаат во струмичкиот карнавал. Може, ама сакам да кажам, старите се понезаинтересирани. Добро, сега може би обврските си го прават своето. Ви благодарам, може би ќе имате наредна можност повторно да дојдете и се надам дека ќе се поминете. Здраво. Здраво. Како сте? Сега се и камера. Бега натаму. Како сте? Добри ли сте? Супер. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Бега натаму. Не. Биле сме. А зошто рече не? А сега биле сме. Не ќе ме снимате. А, тоа е причината, ама зошто? Не е ништо страшно. Еве, гледај колку прекрасно изгледа камерманот. Инаку, што ќе кажеш за Струмичкиот карнавал? Ваше мислење? Супер. Што ќе бидете маскирани или нема да бидете маскирани? Нема да бидам. Зошто? Така ќе дојдат на прошетка. Убаво, вие? Супер, одлично. Се одлично. Најодлично, да. Фала многу. Здраво, како се викате? Ален. Само Ален, ние само име без презиме. Само Ален. Од Радовиш сте? Да, да. Цел живот живеете овде во Радовиш, не сте биле некаде на страна? Па и на страна одев малку, Србија, Босна. А во Струмица сте биле? Биле сме. За карнавалот само или општо понекогаш и така? И за карнавал одиме на излевање. Значи и тоа дека и ова година ќе бидете? Да, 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 сигурно. Што ќе бидете маскирани? Ќе видиме. Се маскирате претежно? Се маскираме. Што бевте маскирани минатата година? Обично. Обично. Како е тоа обично маскирани? Палто на опко маска. Ал Капоне. Како се викате? Владко. Само Владко, без презиме? Стефанов. Владко Стефановски или Стефанов? Стефанов. Значи без ски. Вие сте некој музичар или? Не. Не? Што носите? Книги од факултет. Сте некој терорист? Не? Книги од факултет. А, книги од факултет. Што учите? Што факултет? Филолошки. Филолошки. И како е? Тешко ли? Не, лесно. Лесно е? Да. Браво. А за карнавалот ќе бидеш гост? Па, да. Да? Може да дојдам, да. Да? А си бил претходно? Еднаш само. Само еднаш? Да. Се надам дека ќе доаѓаш почесто. Ти благодарам и нека ти оди факултетот. Здраво. Како сте? Добро, вие? Одлично. Сте биле во Струмица? Да. За карнавалот? Не сме биле. За карнавалот не сте биле, а така сте биле во Струмица. Зошто? Сега планираме да Ќе се маскирате нешто? Планираме. Што? Може да откриете? Бетмен. Бетмен? Да. Имате маска или? И има. И има. Или ќе ја правите таму на лице место? Може. На лице место ќе бидете Бетмен. Може и така. Ти благодарам. Се надам дека ова ќе споменете. Еве, како што може да видите, сега е маскиран, меѓутоа беше претходно анкетиран пред неколку години, можеби една година или две, колку време беше? Две има. А, името ти беше? Мичо Пилафов. Тогаш се маскираше, како што знам, идниот градоначалник на Радовиш. Сега се избори, сега што ќе се маскираш? Дали знаеш кој ќе биде иден градоначалник или тоа ќе го покажеш сега на карнавалот во Струмица? Сега на избори идат, сега избори идат, јас ќе се маскирам, у тај што ќе победи. Значи, ти ќе покажеш кој ќе биде победник. Да. Со твојот лик. Кој сака нека дојде во Струмица да види кој ќе победи. Значи, дојдете Радовишани во Струмица на Струмичкиот карнавал и ќе видите кој е вашиот иден градоначалник, затоа што тоа момче ќе се маскира токму во него. Кој ќе забавуваш во Струмица? Па сите што ќе се најдат околу мене. Сите присутни, браво. Може да идеме на друга маса? Ајде. Здраво. Добар ден. Добар ден, здраво. Се викаш? Бојан. Бојан, дали ќе одиш на Струмица карнавал? Па да, ако пуштат пари. Кој би пушти пари, Цоцо? Банката или лихварите. Кредит или? Па ќе видиме, каматажно нешто, ќе се заборчиме. Браво! А во што ќе се маскираш? Во што ќе се маскираш? Па не знам уште. Борчен? Борчен, да. Камата. Камата? Браво! Здраво. Што мислите за Струмичкиот карнавал? Дали ќе присуствувате оваа година на Струмичкиот карнавал? Извинете. Се надевам дека убаво ќе си поминете доколку бидете наш гостин. Бега натаму. Едно кратко прашање. За Струмичкиот карнавал. Сте биле ли до сега на Струмичкиот карнавал? Да. И како сте си поминале? Како ви се доживувањето? Многу убаво, неописливо. Дали оваа година ќе ни бидете гост? Да. Во Струмица сте биле на струмичкиот карнавал? Не, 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 не. Зошто не сте биле? Добро. Добар ден. Сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Не. Никогаш? Па не сум. Зошто? Па, стари сме ние за тие работи. А во Струмица сте бил воопшто? Па бил сум, како не сум. Како сте, добри ли сте? Не, не знам. Сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Не. Не сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал. Зошто не сте биле? Молути сум. Добро. Не, уште не сум бил. Зошто? Затоа што не живеам тука, ќе дојдам. Ова година ќе бидеш гостин. Еве сега, 16 март. Не може. За жал. Утре си одам сабајле, за жал. Наредната година, се надевам. Обавезно. Чао. Дечки, младичу, како сте, добри ли сте? Одлично. Сте биле во Струмица, струмички? А, не, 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 ја, да. Не си бил? Да, да. А тој е бил? Тај е бил, да. И како се помина? Не сум бил ни јас. А зошто лажи? Е, па не знам, прашај. Што е причината? Прашај. Некој е бил во Струмица на струмичкиот карнавал? И, ај, честито. И како си помина? Супер. Што, беше маскиран или не беше маскиран? Пијан беше маскиран. Пијан беше маскиран. А ова година ќе беше во Струмица на струмичкиот карнавал? Не знам, ќе видам. Како сте? Добри сте? Здраво. Сте биле во Струмица? Не. Струмица не. Никогаш не сте биле во Струмица? Не, не. Знаете за струмичкиот карнавал? Сега е на 16 март. Да, знаем. Се одржува секоја година. Сте биле некогаш на струмичкиот карнавал? Не, не. Не сте биле во Струмица, не сте биле на струмичкиот карнавал. Само овај пат ќе бидеме. Сигурно? Да. Се надевам. Сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Не. Зошто? Колку интересен одговор. Бега натаму. Струмица на струмичкиот карнавал? Кој од вас? Таа е била? Да ја прашаме нејзе? Сигурно? Да? Ајде. Се надам дека ќе дојдете ова година. Здраво. Сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Да. Кога бевте последен пат? Па прошлата година. И како си поминавте? Супер. Бевте маскирани нешто? Маскирани, учествував во Учествуваш? Во Во поворката? Да. Со која маска бевте? Па маската беше комбинација со другари од Бугарија. А ќе бидете и ова година? Се надевам дека ќе бидам. Ако имате повторно нешто Ако не спречи другарите кои што ќе дојдат. Значи, секако ќе бидете присутни. Да. Ви благодарам многу и се надам дека ова ќе се помине. Убава манифестација. Да. И како си помина? Добро. Супер. Убаво. Супер. Што бевте маскирани? Такво цртежо беше. Цртеж? Да, да. Ти? И ја такво цртеж беше. Цртеж? А што цртеж? Срце. Срце. Од тука. Продолжуваме понатаму со нашата анкета за струмичкиот карнавал. Младичу, дали сте биле во Струмица за струмичкиот карнавал? Ви благодарам. Здраво, сте биле во Струмица за струмичкиот карнавал? Прекрасно. Здраво, сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Сте биле во Струмица на струмичкиот карнавал? Не сум бил, брат, до сега. Зошто? Што е причината? И па не сте имале можност? Не сум имал можност, прилика не сум. Ќе бидете ова година гости на 16 март е сега? Се надевам. Ќе учествувате нешто со некоја маска или така чисто ќе дојдете само да на посет да видите за што манифестација? Ако има можност, би сакал да дојдам оваа година. Се надевам дека ќе дојдете и ќе споменете убаво. Ви благодарам. Струмички карнавал 2013. Не, не сме били. Зошто бе не сте били? Што е причина? А? Не, не сме. Да не пуштат дома, да не писка. Е, не тоа. А? Добро, се надам дека ќе дојдете некој година. Младичу. Опа, ќе има нешто за јадење, а? Во Струмица сте били на Струмички карнавал? Да. Секоја година или? Не. Минатата бевте? Не. Кога бевте последен пат? Пред две години. Се маскиравте нешто, учествувавте? Да. Да? Уштипјанец. Уштипјанец беше маскиран. Ова година ќе дојде, сега е на 16. Тоа планираме, да. Ќе учествувате со нешто, со некоја маска? Може да паса уштипјанеца, може и маска некоја. Ајде, супер, се гледам. Здраво, сте биле во Струмица, Струмичкиот карнавал? Не, зашо не? Не сте биле? Зошто не сте биле? Па не, не сум имал прилика. А ќе бидете ова година, може би, на 16 март. Тоа е сега за неколку дена. Организирани сте или не знаете? Не сум баш, не. Не, немам уште одлучено. Си видел што се случува на Струмичкиот карнавал? Да, бе. Знаеш што е тоа? Не, Не сум бил никогаш на карневал досега. Никогаш? Се надам дека ќе дојдеш еднаш. Иако живеам кај што ги прават карневалите. Каде живееш? Близу Вевчани. И таму не си бил никогаш на карневал? Не. Ни во Прилеп не си бил? Не, не, не. Ни во Струмица, ни во Прилеп, ни во Вевчани? Не, не. Се надам дека некогаш ќе дојдеш во Струмица и ќе видиш што е карневал. Дај Боже. Здраво, шо здраво, ге беги право. Може едно прашање за струмичкиот карневал? Никогаш не сум одел и немам многу информации за струмичкиот карневал. Зошто? Зошто? Обврска. Баба. Здраво, за Струмица, струмичкиот карневал нешто да ни кажете? Бега натаму. Здраво, сте биле во Струмица на струмички карневал? Не. Одлично. Сте биле во Струмица на струмичкиот карневал? Фала. Одлично. Е, продолжуваме да прашуваме низ Штип. Добивме одлични одговори, меѓутоа и некои скромни одговори. Здраво, сте биле во Струмица на струмичкиот карневал? Да. Може да се представите? Јордан Миовски. Колку пати сте биле во Струмица? Два пати до сега. А оваа година ќе дојдете? Па треба, да. И какво мислење имате за струмичкиот карневал? Супер, феноменално, добра журка, добри забави. Каде одите претежно кога сте во Струмица? Па, Селект. Во Селект. Само таму, на друго место не? Па, и на други места беме, подвожњако што беше онаа година, добро. А ја го гледате карневалот, дефилето на карневалите, на карневалските маски или доаѓате во Струмица само да се забавувате? Карневалот, за забава, за последната вечер, доаѓаме, забавуваме се тоа, да. Мислам, дали присуствувате на самата презентација на маски кога се одвива? Па, да, имам присуствувано, меѓутоа ретко, поретко. Значи, право одите во Селект или на било кое место? Да, да, и уживам. Струмица, струмичкиот карневал? Да, да, да. На теретана да не си бил? Аха, аха. И билдер си бил маскиран? Не сум бил билдер, си работиме таму. Што работите, во Струмица? Па да, да. Што? Па што и да, си работиме нешто. Во Струмица работите? Да, да. Кажете што? Не знам, ќе видиме што има работа тоа. Одлично, се надам дека некој ќе те препознае и ќе те повика на работа. Така е, така е. Здраво! Здраво, сте биле во Струмица на струмички карневал? Што е тоа карневал, бе? Не си бил во Струмица, не знаеш што е карневал. Па не знам, ја не знам од тука. Од каде сте? Од Струмички се, од Василево. И как може да не знаете што е карневал, што е? Од сега знам, не сум се шаркал. Вие? Не е прошетана? Да, да, беме, да. Си бил ти во Струмица? Ајде објасни му што е баш струмичкиот карневал, затоа што е жално тоа што не го знае. Многу убаво нешто. Многу убаво нешто. Ја посакувам во цела Македонија така да се, исто да се направи како во Струмица што е. Па има во Прилеп, еве и во Вевчани. Ама во Струмица е најдобриот карневал. Се надевам дека ќе биде така и понатаму. Ќе бидете присутни оваа година? Па, мислам, да. Ќе се маскирате нешто? Па, планираме нешто така. Ајде, поздрав ако може да посакаш. Поздрав до Струмица и до карневал, до сите таму. Фала. Здраво, сте биле во Струмица на струмичкиот карневал? Здраво, може едно прашање за Струмица, струмичкиот карневал, многу интересно, лесно и така натаму. Мислам дека ќе се допадне. Фала многу исто и на вас. Здраво. Еј, ќе дојдете во Струмица на струмичкиот карневал? Во сабота ќе дојдеме. Бевте минатата година, поминатата и така натаму? Да. И што, бевте маскирани? И ништо не бевме маскирани, а иначе многу е убаво. Се видиме. Ајде. Здраво. Сте биле во Струмица на струмичкиот карневал? Не, не, не. Добро. Може едно прашање за Струмица, струмичкиот карневал? Што правиш, Зочка, добар ли си? Добро, ти, Гласка, како? Арно, Зочка. Што има тука? Ја се мачим, а ти како си? И ние се мачиме, брат. Свиркички, добро е. Настапи и така. Добро е, добро е, добро е. За карневал нешто во Струмица ќе бидеш присутен или повторно ќе бидеш на некој настап? Може ќе бидам онака со другари присутен на свирка, мислам дека таму нема да бидам баш. Мислам, не, баш тој ден да не ти се Па може, да, ќе бидам, сигурно мислам дека ќе бидам, значи секоја година одам и се надам дека и оваа година. Аха, значи во субота се гледаме на 16 март. И што ќе кажеш за карневалот, се маскираш нешто? Па не знам, ќе видиме. До сега не сум се маскирал искрено. Чисто онака како тебе, некоја перика може ставам. Или да бидам симпатичен како тебе. Палто на опко нешто така. Палто, да, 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 тоа. Ќе те прашам и тебе, значи ти ги знаеш маските поубаво. Да, број еден маска, палто на опко. Фала што ми кажа. И ќе видам што како ќе биде и така. А имаш ти нешто ново да кажеш, еве, иако ни беше пред неколку време, тоа брзо време, нешто? Па, што ново да ви кажам, значи сега ќе излезе моја нова песна за некое кратко време, Моја вистина. Ај малку да ја слушаме. Е, не, неќем сега. Ајде малку. Не, не, значи сакам песната ќе излезе со спот и сакам буквално ништо да не, никој да не знае околу песната пред пред да биде песната официјално излезена, значи, пошто претходната песна што ја направи ми излезе така без потче и сега сакам со оваа со потче за да биде секој што треба. Значи, ние немаме таа привилегија да го слушаме. Значи, дури ни вие немате, не бе, ќе ви испеам, шалам се, ама не ви ја пеам сега. Добро, ајде наредниот пат, фала многу. Се наоѓаме во Свети Николе и продолжуваме со нашата анкета околу Македонија да го прашуваме останатиот народ што мисли за Струмичкиот карнавал. Здраво, може едно кратко прашање? Дали сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Абе, зошто? Здраво! Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не, а? Не, не. Не. Не, не. И зошто не сте биле? Што е причината? Никогаш не сте биле? Не. А зошто? Не ми се одиш. Здраво, може кратко прашање, дали сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Фала многу. Прашање за Струмица и Струмичкиот карнавал, сте биле во Струмица? Фала. Не. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. Супер. О, може кратко прашање за Струмица и Струмичкиот карнавал, сте биле во Струмица? Си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Не? Здраво, сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не, ја не. Никој од Свети Николе не е бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Може кратко прашање за Струмица и Струмичкиот карнавал? Добро. Продолжуваме, не се предаваме. Здраво, може кратко прашање за Струмица и Струмичкиот карнавал? Здраво, може едно кратко прашање за Струмица и Струмичкиот карнавал? Одлично. Мислам дека тука најдобро поминувам од секаде. Ова е Свети Николе, инаку да кажем. Еве колку е температурата и колку е часот. Регистрира и камера. 17 степени Целзиусови. Луѓето не се расположени. Не знам што е причината, иако условите се доста идеални. Типче! Типчина! Може кратко прашање? Може и долго да не е кратко. Сте биле во Струмица? Сте биле во Струмица? Бега натаму. Бега натаму. Е, никој не е бил во Струмица? Да, биле сме. На карнавалот си бил? Да. Колку пати си бил? Е, конечно некој да бил во Струмичкиот карнавал. Кога си бил последен пат? Лани. И учествуваше со маска нешто или? Само така на прошетка? Да. Ова година ќе бидеш дел од Струмичкиот карнавал? Не знам, ќе видиме. Се надевам дека ќе бидете дел и убаво се споменате. Еве ова наша мала турнеја низ нашава мила Македонија. Полека ќе ја заокружиме во Скопје. Времето не ни се погоди баш за да прашаме и да го опипаме пулсот на скопјани. Односно овде е цела Македонија во Скопје, да го опипаме пулсот за Струмичкиот карнавал, но еве во Трговскиот под ова подкровје, под ова кровје ќе прашаме некој каков им е пулсот на скопјани за Струмичкиот карнавал. Одиме. Си била ли на Струмичкиот карнавал? Не. Дали сте били? Здраво, едно кратко прашање за Струмичкиот карнавал. Дали сте били? Не. Никогаш до сега не сте били? А сте слушнале за него како манифестација? Сум слушнала, да. И позитивни или негативни коментари? А, добар. Позитивни. Фала многу. Сте били на Струмичкиот карнавал? До сад или? До сад и до некад. До сега или дали годинава ќе одиме? Дали годинава ќе одите и дали сте биле, дали сте слушнале позитивни коментари? Сме биле редовно. А годинава тешка работа, да. На 16 март е сега во сабота. Да, знам, не сме слободни на 16 март. Таква ни е професијата, така да ќе видиме како ќе испадне, важно до сега сум презадоволен од карнавалот. Си си поминал најдобро? Најдобро, можам да кажам, различни маски за карнавалот и маскемал, не знам дали знаете дека се дели. Да, да. На тоа. И пред се задоволен од струмичките девојки, тоа е. Си учествувал на карнавалот? Да, да. Се маскираш редовно? Се маскирав, лани учествував како пират и баш беше добро, онака, ама не ја зедовме наградата. Значи, твоето алтер его излегува во Струмица на површина. Па да, така може да се каже. Ви благодариме, ве очекуваме. Епак таа е најдобра да знаете што е со мене. Океј, фала ви многу. Си била на Струмичкиот карнавал? Не, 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 не. Никогаш не си била на Струмичкиот карнавал? Многу си пропуштила. Оп, оп. Дечки, едно кратко прашање. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Не, он бил кај нас. Струмичкиот карнавал е бил кај вас? Не. Значи, секој вечер се правите карнавали? Да. И како, која маска ја користите најмногу? Него го користиме, он е најгрд. Најубава маска е тој. Да, да. Не, сте биле во Струмица, стварно на карнавал? Струмица сме биле, ама на карнавал не. Сте пропуштиле многу. Викаш? А сте чуле позитивни или негативни коментари? И позитивни и негативни, али поише позитивни. А што е негативно за да го смениме? Па таа маската што беше, чекај, не ми текна со... А, не, не, не. Ми мешаш поими. Ау, да. Океј, оваа година се на 16 март, па ве очекувам. Е, па добро, ќе помине. Е, така, ајде. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш до сега? Никогаш. Да знаеш дека многу си пропуштил. Знам. Ај, ќе ти се јавам. Значи, имаме едно наше девојче струмичанце, го најдовме овде, ќе те убијам. Е, тоа е проблемот кај нас, кој ние ти шо идеме од Струмица. Кога ќе дојдеме во Скопје, треба си говориме струмички цело време. Си прекрших јазикот јас за да ме разберат. Ти се слушам сега на телефонот, правиш муабети и ти си го кршиш јазикот. Се прекрши име цели. Дек си ма зор. Ти си идеше за карнавал таа година? Не. Зашо, зор? Работа. Га има најјаката манифестација во Македонија и ти нема да ни бидеш дел. Е, па што да правиме, Коки? Што да правиме? Што да правиме, бе, зор? Што да правиме? Добре ли си? Дечки, едно кратко прашање. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Кратко само, кратко. Не, нема време. Не, кратко прашање. Кратко, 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 кратко. Еве, додека сме на скали. Кратко, кратко. Си била на Струмичкиот карнавал? Браво. Не беше лошо. Одговори доста добро. Дечки, едно кратко прашање. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Не сум бил. Никогаш до сега не си бил? Мора да најдеме некој што е бил. Кратко прашање, брат. Си бил ли на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш не си бил? Не. А си слушнал за него, за Струмичкиот карнавал како манифестација? Да. И какви се коментарите? Позитивни, негативни? Па, негативни. Негативни се коментарите. Зошто? А зошто така? Ние сме против тоа. Против карнавалот? Да. Зошто? Паганство. Оти е паганство? Да. Оти е пагански? Не. Зошто? Па зошто така? Ние сме против. И тоа што. Океј, океј. Сте биле на Струмичкиот карнавал? Не знам македонски. Не знае македонски. Едно кратко прашање, нема шанси, а? Дечко, едно кратко прашање. Си бил ли на Струмичкиот карнавал? Способно е. Кратко прашање за Струмичкиот карнавал. Дали си била или не си била сам? Не. Не си била? Зошто не си била? Едно кратко прашање за Струмичкиот карнавал. Опа! Едно кратко прашање. Ба, кратко беше прашањето. Биле или не сте биле? Не. Никогаш не сте биле? Не. Значи не ве закупкало како што се случува таму Струмичкиот карнавал како манифестација? На Прилепски одиме ние. На Прилепски? Подобар е од Струмичкиот? Дефинитивно. Добро, фала ви, тоа е ваше мислење. Не. Никогаш не си бил? Не. А какви коментари си слушал? Позитивни, негативни? Па, не знам. Никогаш не те закупкало што се случува таму? Да одиш да се маскираш и си поминеш тука? Не, никогаш. Ова година се на 16 март, па ако те заинтересира, да ни бидеш гости. Се гледа. Кратко прашање. Дали сте биле само на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш? Не. Зошто? Немам време. Дали сте биле на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш не си бил? Никогаш. А какви коментари си слушал како манифестација во Македонија за Струмичка? Позитивни, Дека има добра забава. Добро е, значи. Океј, фала. Едно кратко прашање. Сте биле на Струмичкиот карнавал? Мислам дека прашавме, го пипавме пулсот, имавме позитивни, позитивни, позитивни и некој незабележлив, краток, негативен коментар. Но тоа не прави, нели, посилни. Нашата манифестација Струмичкиот карнавал да расте се повеќе и повеќе. Веќе добивме национални размери, светски размери. Тоа е тоа. Можеби ќе прашаме и уште некој, ако слободно ни се најде по патот од Скопје спрема Струмица, да го пипаме уште малку пулсот на граѓаните на Македонија, на оние кои што ќе ги најдеме и ќе бидат расположени пред нашиот објектив да кажат нешто повеќе за Струмичкиот карнавал. Шо снимате за? Еве, нас Струмичанец. Си бил на Струмичкиот карнавал? Како не сум бил, па јас сум од Струмица. Па си пораснал таму? Да, бе, да. И што мислиш, дали нашиот карнавал расте во нагорна линија? Па расте, наравно, и у Прилеп има и овие другите карнавали. Почнаа да накопира. Па да, одиме на европски, сремски тренд и тоа е добро. Така. За Република Македонија. Да. Што правиш ти во Скопје, работиш? Па јас сум уличен свирач. У цела Македонија одам, по сите градови свиркам, одам и надвор од Македонија и го живеам животот уметнички. И ширам култура и тука и надвор и така. И како се прифатени уличните свирачи во Македонија? Во почетокот имаше проблем. Јас свирам од 2001 година. Имаше проблем, ама сега се навикнуваат. Европски, веќе одиме у сите сфери, тоа е добро. Почнуваат да го почитуваат тој начин на изразување? Да, да. Има бакшиш? Или, еве, не знам како се нарекува тоа, пак е бакшиш? Има, има. Има бакшиш? Има, една обична дневница се вада и се животарка, ама повеќе е љубовта кон тоа, кон оваа работа. Ти дозволува да се изразиш и да допреш до обичните граѓани со твојата музика. Осеќаш се слободен и ги ослободуваш и граѓаните, и они се ослободуваат и едноставно позитивна енергија, добро е. Под колку неба, под колку градови си заспал? Не се брои тоа. Од цела Македонија скоро сум бил по сите градови и у комшитските земји тука, и до Брисел сум бил. И Белгија добро поминав, и тоа е тоа. А каде во Македонија се најмногу прифатени овие перформансни уличи? Во Битола и Охрид спрема лето и Скопје се знае, Скопје е метропола. Ама Битола си има некој посебен шмек, луѓето и го прифаќаат и го поштуваат тоа и стварно е добро на широк сокак. Поздрав, убаво да си поминат сите граѓани, правојалите од цела Република. Извинете, едно кратко прашање. Само дали сте били на Струмичкиот карнавал или не сте били? Леле, не сум била. Никогаш? Многу си пропуштила. Здраво, другарче. Да те питам само нешто. Кратко. Да. За Струмичкиот карнавал се работи. Тешка работа. Нема, ќе дојдеш таа година? Не, размислувам. Нема да е лошо. Ајде.